научите треба да знаат дека дали 26-ка, дали 27-ка, дали 29-ка, мора да има шо? Мадина! Може да се смеете, така, може да. Стегни пауза, па стегни старт. Ајде. Ама ципел има. Ама цикл има. Ајде. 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 Лео Евачо, значи се види на чисто. Ја е мовио се Мајкавачо. Е Мајкавачо. Е! Оп! И како сте е како? Ајде. Ај ти ли јас гестикулација сум, ај добро. Како се сине? Јас сум одлично, право, добро ве најдов сите. Добро. За мајдови во Англија. Денеска специјална емисија за Божик. Ова правден Божик се мрече, да. Чекай, да. Еден од најбајте празници. Празник, ко празни сите су бајали. Не река, че се види, не си да факатам цари. Но бит на сен ми. Како се чувствуваш? Дали те бе дисува амбиентот? Не, јас сме. Секогаш, никогаш разочаран, секогаш најбу. Позитива. Позитива. На макс. Друго, и најважно, дали сте сега лабаво? Лабаво, од Саведе до вече се. Продолжи сме греба, што ти преземаш тега. Лео сега Скопја, не ќе не ја појче мајмун. Пат по ми специјална дигри, се одрала би таму. И така. О, по-близко да треба. Види се. Не. Супер е. Супер е. Мора ли ще кафе креков на Лео Елачо? Ајде, не ја пат. Да починиме? Може. Ајде. Сабеш ти да почиш и га да почиш. Значи, глед, на мајкавачите да му кажеме дека Лео ни е прв гостин официален. Така е. И дека човек кој е со подполнен план и издвојува да гостува во нашата емисија. Че починиме со прашајна за нормално со мајкинго. Мајкавачо ги има спремно прашајната, мајкавачо поеди. Значи, вака. Најлабаво да се почни. Ама кога почни да работиш? Професионално или како? Значи да почниш, не е обшто природен и си можеш да почнеш професионално. Со байкинго, воопшто почнав да возам 2011-2012, много малко е така. Заедно, видиш тоа што се бля. 2011-2012, така. Значи 10 години можам 11 да започнам, нека возам байк цело време. Па пробав неколку спортови претходно. Значи не шо со байки, го пробав тренирав борење бројот. Па ока па фудбал, те барија там да иде. Па кошарка тренирав нешто. Сами се смени. А меѓу тие спортови да би го правав тоа, значи во исто време и точак си во. И на крајо кој откри стазата на топтеш, значи стазата стаза, кој откри прва, тука се пронајдов. И тука тука почна љубов, тука почна се. Кон да. Се заљубив. Од тоа за сега, тоа е тоа си го правило истинскиот спорт што е за мене и се прана и дека си беше да се прави. Дале. Така мислам јас. Ја велам се може по блиску че би била. Добро. Ајде па. Ајде, наредно прашање. Со што ќе почна? Па, не знам. Не, на памти ли? Не, памтам, ама... Ајде, почнав со Бени, без лагери во вилата, значи 20-ки бандаши, без лагери натре, во керцето, без лагери, без ништо. И со на раквици, докторски. Имам слика, че ви ја покажам тај исто во видео. Че пишите на видеоната, че ја има смешно. Значи научи мадел со Бени со? Да. Со Бени со научи мадел. Кога мене ќе ме научиш мадел, јас да возам? Ахме, здрави, желуваји ми вас. Може да повешваме на повеќе. Ахме, ахме, таа по мене ќе видим. Продолжи дајде.
То ја не да слушам, па не... Јас не разбрав, јас не разбрав. Продужи да. Значи, ако ме е вагнина, таа па не ја че биде. Не те разбрав. Ајде, ајде. Не разбираш кога да речи. Ако не е вагнина, друга. Ајде. Така. Иначе, да се ја мандра хирвазеше, ја не иска го даде за жал, на една друга наше драго дете. На празнику, са. Празнично давање почеки. Кој ти беше првио момент дека сваки дека си байкер во душа? Сум байкер? Да. Првата трка која организиравме за тука на Топтаж, првата трка која организиравме, ко се случи се то, ко се смешав со Луиџи, ко почнав да возам и ко видов што се случува во вистинскиот живот, какви точаци, како изгледа спортот, пошто претходно не знаев и немаше ништо од прилеп, пошто немаше претходно байкери толку навлезено во спорта. Да, сега беше байкери, благодарение на нив почнавме да возиме, фала Богу. И после трк, после првата трка, тук беше 2015-16, така нешто беше, тогаш првата трка кога се случи и од тогаш ова се запали. Дали тогаш возеше даунхил вила на крос кантри рамка 22? И таа стика че има исто во видео. Да, боже. Прототип? Не, тоа е втората трка. Втората трка возе хардтейл рамка со 180 мм и ендуро велосипед. И освои трето место во хартел. Да. Трето место. Не, прво место, прво место. Прво место во хартел. Да, и памтам што Роси брај 46. 46. И нада ко Роси влезон не предвајал. Да, ја памтам, да. Та година беше тој со Собимо со тип пошо напред. Што правиме мора? Добиле. Добиле. Да. Лекарот што ти си наред сега јас нај лоша повреда да се игра. Ој, што? Од овој спорт, лично да конска дефинитивно и... Как јас кадиш, ќе напред. И видео че има исто и во... Ама, да се кадиш напред. Морам, морам. Ова не може да повреда и со нека... После таа повреда се... се наоштри појак. После тоа се попочна... Прогрес, прогрес. Повредата ти беше еден вид прогрес, да. Да, летат да се свистиш, кај си шел си така. Не, јас се свистам. Па се... како да ти кажам, не се заозбили. Не се заозбили, сватим шот, кои грешки ги правам, нека треба ти грешки да ги поправам, со се поинако друго да ќе правам. Ја го гледам пак како прогрес, то биле и че си грешиш од грешки, не се со. Што е да што? Сека, че си прогрес. Ти си на таму! Па ти шо? Публика смирено! Вака, байкингу ми носеше причина, ама јас, бидејќи си имам женска, ти не дадам женската, и жената на твојата. Жената си најдов. Чекај. Но то не е лепо на мене. Добро, ќе оскратиме во овде и за тоа. Да скратуваме спрадење шо да почетувам, рекол. Ќе оскратиме во овде. Дуле, да не бери се. Чекај, чекај, чекај. Ше рапа? Ајде, пробуваш. Ај. Байкингу ми носеше, значи не ви носеше. Не, че ме мода да прескапиме. Да, прескапиме, прашајте. Да, да, доста е, прашајте го говори. Мислам дека веќе од... Не, ова тука не го. Носеше, ама појче. И ти сега носи, ама лепчи. Не сум не носи. Да. Че ми дозволиш, мој тој мач. Ти си... Се сум дозволен. Пашенет байкер. Кој? Али живото, например, да го гледаш байкерски, че види поинако. Ама знам дека се состил, знаеш? Трка или байк парк, пример? Тука ме едно се. Спидор стајл. Тоа е прашање. Спидор стајл. Спиден стајл, знам дека ќе одбери, ама... Јас, јас, свака. Дали свака трка, да јас кај еден битен да пред да си спаличи, или свака... Или фрирај. Или да, така, фрирај, да. Фрирај, да. Вака, нема, не можам да го одговорам конкретно ова, бидејќи, јас сум за двете. Јас мислам дека Лео е класичен фрирајдер. По мое. Ама не ја се покашам че тренирам. Тоа му фали. Да, не сум класичен. Фали тоа. Да. Ама јас сум за двете. Да, бе. Двете. Добро ми одај двете. Имам ги своја мисла. Да, се сложува. Годинава тоа кажа и ми покажа мене како се лози на Топтаж со прекрасно извозено време, стварно. Од 26 иде првата 26-ка на Топтаж беше тој. Така? Да. Не, единствено ми... Единствено... Не, не, не. Првата 26-ка, number one 26-ка. А, да, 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 да. Много да ја, така е. Првата 26-ка. Да. Првата 26-ка, прво место. Да.
да пробиш. Пелистер се вети дека ќе се дај гума за неврзата 26. Дали ти ја дала една гума, беше ти? Точно. Да, да, да. Поздрав до Камачи. Тоа беше, поздрав до Камачи. Чекай, чекай да се разбере. Гумата не беше од Камачи, брат. Да се разбере. Гумата беше од од Кипар, тоа што беше. Е, да. Тој е дале. Поздрав до Кипар, чанецо. Имаме публика, мамо. Латино, не разбира македонски. Greetings to my friend from Cyprus, Teodoro Andreas and Finn Hivas. Don't cringe, man. Да, но скорни го факту за вечерек, но че факту за познаваме, а во му така за оттък направи, което е много лошо да не делно факту. Продължавайте, продължавайте. Че, че е влигузени? Мислите на камера ти ти човек, ле. Само ще дей, кога ти ти да снима, ле, ле. Много лошо, брат, ти съм леко. Айде, продължи. Шо ги имам, че ги се гадам. Да, бе, да, айде. Директно ми е, брат, човек, ей. На шо ни си за тема? Шо ги имам? Трябва опати, че надопни да имам некоко ладно ема. Боле, лета нема, човек, айде. Айде, лета нема, ей. Ова ќе видим во купе сега. Че си го прави тој видео, тоа ме изнема шо ќе го прави. Но ти кој веба? Шо вебам? Најдобар точек што си го зелбац? Пац. Даунфилд или ендур? Оверал. Што точек? Само не рудбай. Само не рудбай. Само не рудбай. Може и каправа да ја спомнеш ако така. Може не каправа. Иначе патен. Кој че мина е јавај година? Има ја спомени да речем. За најдобар байк би рекол дека е... Шо ги имаш пробано, правиме му, бе, байк шо ги имаш пробано. Чекай, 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 мој, мој или... Не, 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 шо си го задаја, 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 шо Не знам, брат, ама... Ајде, Винта, брат! Рачи! Вака, најдобар байк, да се разбере. И Dance Tracer, толку. Тоа е толку. Кај, Владко сега, ама не го дава за Магрета да го трампаме. Да, поздрав до Владко и... Поздрав до Владче. Владко бери ум. Само толку че кажа. Продолжи. Најдобар ќе тук? Не. Столоминатор. Тоа е. Столоминатор. Ај... Клиплес или Клиплбър? Си снима си бреждито, остего? Малце технички проблеми. Технички проблеми. Значи... Ке застана, ке застана. Ке застана. Најдобра финта. Ке застана. Финта, добра. Финта. Добра, најдобра финта. Table top, no foot. In one foot table? One foot. Па и... No foot. Ама one foot. Како че види no foot, брат? Лака? Знаеш, да можеш... Не зависи. Тоа е на ново. Ова е за мајко ебачите много битно. За младите мајко ебачи. За младите мајко ебачи. И млади. Ти си скил райдер. Имаш талент и пайкер си во душата. Знаеш што зборува? Јасно. Да го кренеш на мануел ти било, например, много лесно или много тешко. Кажи му на мајко ебачи да не знаа. Напечатам. И кажи му колку тренинг треба за... Вака. Дозвори. Мегуало е тинта што се учи само вештина, што треба да ја научиш само со вежбање. Значи процес вежбање, треба да се вежба. Години мислам да се вежба. Тоа е многу, значи тоа е најдобрата тинта според мене. Да. Значи тоа ти е како џип, тоа се вика џип, и тоа за мене е најдобрата. Да. Џип, мегуало. И тоа треба да ја вежбаш јас, многу. Јас, на пример, ја вежбам од 2010-та и не ја немам со глава. Значи, ја немам доволно вежба. Ја немам доволно вежба, а можно и да имам вежба доволно, да не може. Нема не може, не имаш доволно вежба. Да, дефинитивно. Знаете, значи, ме клемачи да знаете дека премногу требате да вежбате да за новите райдери, значи многу вежбање треба. И не сме откажување никако. Што и да е? Да. Не има откажување. Сакам да кажам, ако си бил ти со точек, не само Манел, него од Савајле, тоа е че си бил на точек, нон-стоп си возил, и нон-стоп си возил стаза, там, азата, значи денеска Савајле си кажа, мајко е баш и дела боре да го знам. Да. Най-важно е да возиш, да имаш желба и да знам. Денонот, со желба се, че... Желба се, така. Позитивна мисла планината тук.
И желба, така да треба да. Веше, а не со постигна ништо топ ташо турна, ама да. Да. Треба да го тегнило. Абе да се мучам кај седно да се тука ќе те гледам да ја. Јо да да се мучам. Ајде. Мал се технички. Но не има, што не може. Че го гледам само во блокно ве. Што е во блокно ве? Ти избара во блокно ве. Лај мој да ластик брзи. Ајде, што имаш возено? Например, на топ, на стазан. Кој дел ти е најголем мерак да го извозиш? Мерак. Мене, например, ми е најголем мерак, кој че излезам да речем од виража на влево, еден скок, виражо, другиот скок, до монстеро. После монстеро не имам мерак. Али до монстеро тоа та секција ми е лудница, байк парк секција. Се поминуваш тука, дропој, мопој, сакам да кажам. Ја мислам дека од првиот дроп до степапо ми е помилена. До степапо. Ти е научив на парк, мислам дека там е. Та, мене не плашите секција, реално не може да му степапо. Двата дропа. Тука се тој се што се расна ти, ќе ќе покажа демонстрација како тешко се паѓа тука. Не, горе. Добро, кај вртиш десно? Пробојте го. Пробојте, тука кај Дарко иде ќе веше ти што се расна, не веше тука? Не, па горе, после горниот го се упори. Ќе нали што по фурош. Да, не падна, да. Не падна лошо тоа што. Браво, Строгас прекупа. Сакам да кажам лошо многу падна долу, многу лошо падна, а и ваму горе лошо падна ве ја кажа. Јо, не че ставим им до лидер, кака падна. Че ставим. Аве, пичку, матен. Не видео. Мало че ме се стреса на дилта. Ајде. Наред. А байкерка па ја дие. О, байкерка? Да, а не байкер, байкерка. Дом ди гей. Родишил ли тоќе? Родишил ли ти, тоа значи... Дек се замина, баци. Врати се, камермана ми замина. Ти не ми се во пинавал како возев уште пред да почнам байкинг и ми би додеше добро, ама се пак не се понадам. А тротинет? Байкинг, секој байкинг. Тротинет имаш возрат? Секој байкинг, да. Има вола нешто и тротинет, ама не е видел само. Ale to špam, nám se vracete na zeptu. A už jste něco jiné. Pojď ty kde jste mě zvolili, ne? Ne. No. Ještě prašu. I bajky, i obyčen bajky. Obyčen. I bajky. Potřebuji. Obyčen. Zrušte. Novou hydráty špička jemu. Nemá outdoor. To je. Nemá outdoor. Ne, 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 Ово јасни бе. Респектирај го неговото мистера. Добро, брат. Ендуро ли дам фу, ше речеш? О, мата морам, пошто сега су во дилема си управдам пача го данес и ги одел на ендуро се. Шча земеш на ендуро за ендуро се, знаеш? За ендуро, шча земеш се на ендуро се, шо велиш ендуро се. Ке видиме. Пака, може да го има во видео? Со Господ напред. Може да било и во видео? Играм мангилче, мангилче. Не може да знаеш. Да. Може е земен, не знам. Добро, друга са обија видео, може да биде земен? Да биде, да. Прашајне, така да речем да размислиш во ово. От сите стази шо ги имаш возено, ме кемаш и мене шо ме прашат нещо. Јас ти е најумилена. Умилена стада. Најумилена стада што сакаш денеска да поидиш и да изводиш. Не е битно кај водно. Кај ше имаш возено? Маркбур. Кај ше имаш возено, правим бур. Така. И после одговори кај ше сакаш да водиш вистински. А, висто, баше не да се... Аре се... Значи, според мене, многу добра стаза ми е Пелиста. Значи, тоа ми е хардкор стаза. И тоа ти е... Значи, мислам дека е европско, значи Гуци, ај мислам дека е ерангирана, дека е многу тешка. Дабл блек, како се рекува. Дабл блек, да. Пробај. Ме плаши, а то што ме плаши ми укрива адреналинот, тоа значи дека... Па ја, нешто се адреналин почетам. А комфорт стаза ми е топ тешко. Ама, сепак не е лесно. Вино фија дека е комфортна стаза. Комфортна ми е топ тешко, ама не е лесна, мислам. Едно прашање, например,
искрено да ми го говориш. Дали ми се налути по мојата дав капрата на мекемаша на Пелистер да извози? Искрено, искрено, искрено. Искрено, не му се налути, само го запркава за тоа от имејле няма дека му е повара, му е повара, видите дека таа точако и ништо друго во живот. И не ми ела дека прата мене, да ја повозам еден ден, му ја даде и го стигне да ја возам. Така, ама не се налути, искрено. После му ја давав и тој не ја знам. Така, значи и тоа боле. Значи, издека Алек го пукна жадниот верон на Мандрагеро, мами ти имаше ефект просто. Колко го вазеше Мандрагеро? Не, ти купи два нови после. Нема ништо. Што да ме мисли, да. Да, добра. Најтешка секција од стази ве што ги имаш вазено. Да речем што си се уплашил, ама машки у нас и се треса. Ја, например, на многу места си имам тресено, знаеш, ама ти си байкер и си мислам далеко по-талентиран од мене. Имаше една многу стрмна рок секција, Црна Гора во Возар. Мислам дека таа ми требаше 3-4 пати да појдам пред секција за кожа, да појдам пред секција за кожа. Ми беше и пред тешко, намир ми се. Сируп чера. Сируп за мојаде. Сируп за кашмице. За кашмица. Да, сируп за мојаде. Ова... Да кажам, сакам зло. Чекай. Да кажи Лео, ајде, гледам да бъдам. Не, стои, стои. Трябва да скажа как да бъдам. Да ни споруваме, да прашаме да го фърлим. Да, да. Продължуваме. Е, ми тепло. Дали, например, има връзка 26-ка, 27-ка и 29-ка, пошто сите ги имаш возено, така? 29-ка не е возено, ама... Добре, да. Имам права. Да, имаш право, па сега кажам пас. Возеше вамо се интенс, некој ми интенс, не интенс, она, трейсер, некој ми интенс. Трейсер, да. Нешто возеше 29-ка, така? 27-ка. А, 27-ка. Ме разбираш поентава? Поентава е, мајто имачи, 26-ка, 27-ка или 29-ка? Негде. Това не разлика. Кои си обајте страни, си те три димензи на... Да, како го размисливаш тоа? Дай от сирупчето да... Върли! Америка за во секој ден. Поздрав до Америчкиот сирупче. Се набавува во Теретаната Чампион, каде што моментално снимаме ова видео. Поздрав до Чампион. Со гости, Лео Маркос, 43. Поздрав до Теретана, ти до газдата, добри. Боба Митрецки. Ай, мрай, јас тука сум. Чекай, да продолжиме се во институт. Значи, прашањето е 26-ка, 27-ка или 29-ка? Лео, да си ја кажи... Да, сите, да речеме, сите три точаци ги имам провано, сите три го не имам на бандаши. И 26-ка дефинитивно е за играње, значи тоа ти е плейбайк, тој ти е плейбайк дефинитивно, това не ме аз мислам. 27-ка, значи ти е како рейсинг, ама исто ти е лабаво, за тие што се повисоки, исто ти е лабаво, не си до и полката. 29-ка ти е хардкор, но најбрзата, мислам, дека 29-ката. И мулет, мулет от 29 со 27-пол назад, тоа е врво. Мајклевачите треба да знаат дека дали 26-ка, дали 27-ка, дали 29-ка, мора да има шо? Мадина! Со 26-ка, ако немаш мадина, исти курас ти и со 29-ка, ако немаш мадина. Тоа ќе види по-назна со 29-ка. Желба, јас ми ја така, желба. Може и без мадина си, ама ако има желба, верувај, со пони... Рокшок или Фокс? Рокшок или Фокс? Внимателно. Или сам тур може се да лев или дел. Не, Рокшок или Фокс. Ајде се доста во пастен на рада. Порис. Порис. Ја германец сум по национализам. Искрено, Рокшок и Фокс не имам пробано до сега, на мој точак цело време Рокшок. Така се оставуваш точако, Фокс или Рокшок че клади? Фокс, клади. Готово. Кашимен е ли Рокшок? Кашимен е ли? Кој бренд најмногу те ме дисува од сите брендови на байк? Dream Bike и Dream Marka, значи? Шо така да го водиш? Селжи? Коменсал. Метра е сад. Или Суприм. Од Данко страната. Ендуро метра. Тоа е тоа. Тоа е тоа. Тоа е тоа. Истина добар бек. Тоа е Dream Bike. Од секој може да го сакам. Истина добар бек. Најмногу што си се забавувал со точак, најмногу фан што си имал, што ти била исполнена душа за... Кој байк ти го избрал? До сега што имам возено? Да. Трейсерот.
карбански. Ај ги размислиш. Размисли мандратија. Трензиро го повозиш примерно една минута. Ама чеки, така. Да се замалува. Најмногу што во замалува. Тишата со трензиро. Немам проба на 100% да се замалува, ама гарантирано забавувам се. Да, имаме видео со него, стварно го познаеш едно па што знам. Тести на ден.